znači ostavete me da go dočitam. Високи тонови и навреди меѓу пратениците во комисијата за образование. Пратениците од опозицијата не ја дозволуваа на председателката на комисијата Жаклина Лазаревска да ја почне седницата, бидејќи според нив не бил изгласан дневниот ред на седницата на 17 јуни минатата година. Имаме. По едночасовната пауза се смирија страстите. Опозицијата повторно, но овој пат мирно и одговорница, побара да се изгласа дневен ред, но пред тоа да им се дозволат процедуралните забелешки. Реагираа и дека предложениот закон за наставници ги дели просветните работници, нешто што според нив не смее да се случува. Не е во ред да оставиме печаток пред јавноста дека се караме, дека нешто тука се случува. Не знам што, многу едноставна работата. Имавме јавна расправа. Се договоривме да има заклучоци. Владачките партии ретерира. Председателката на комисијата пак со став ВМРО-ДПМН со тензии блокира закон за повисоки плати на наставниците. ВМРО-ДПМН е денеска спречи соодветно да се вреднува трудот на сите наставници и стручни соработници кои предаваат во комбинирани паралелки, во паралелки со деца со попреченост или имаат дополнителни задолжения. Предлог законот за наставници е донесен минатата година од тогашната министерка за образование Мила Царовска. Свој предлог достави ВМРО-ДПМН, но комисијата се уште заглавена на актуелниот предлог. Во оној кој е на дневен ред, според власта, се предвидува повисока плата на над 27.000 наставници и стручни соработници.